Денеска во просториите на Мултикултурниот центар во Кочани се одржа промотивна средба со ангажираните граѓани во делот на општинско корисна работа. Во овогодишниот проект учествуваат 24 лица кои ќе работат во шест различни области. Проектот започна во месец септември, а ќе трае до мај следната година, а до вчера траеше тримесечната обука на ангажираните. Програмата Општинско корисна работа започна од септември оваа година и ќе трае до крајот на месец мај 2022. Меѓутоа, еве сега направивме еден пресек на работата, бидејќи оваа година за прв пат имаме тромесечни обуки за сите кои што учесници во проектот кои не се обучени. И вчера само што завршија обуките и од денеска почнуваме официјално со работниот ангажман на сите вклучени. И оваа година Општина Кочани учествува во два проекти, Поддршка и Нега, а лицата се ангажирани во период од 9 месеци, додаде Аника Илиевска Георгиева. Оваа година Општина Кочани има два проекта, Поддршка и Нега, во рамки на кои што ни се одобрени 24 лица ангажирани во шест различни области. Преку проектот Поддршка имаме осум даватели на услуга на деца во градинка, деца од предучилишна возраст, тројца образовни асистенти, тројца лични асистенти, две лица за психосоцијална поддршка и две лица за работа во Центарот за донација, додека во проектот Нега имаме шест вклучени лица и тоа како негователи на лица со посебни потреби. Можеме да се пофалиме со бројката, бидејќи навистина оваа година имаме доволен број на вклучени лица. Инаку, другите пропозиции во проектот се исти, тие работат по 4 часа дневно, со тоа што оваа година, рековме, за прв пат 9 месеци имаат сите, порано само образовните асистенти имаат 9, другите 6 месеци, сега сите имаат 9 месеци работа. Добиваат 9000 бруто. Во проектот Поддршка финансиран од UNDP имаме 20% учество како општина, во другиот проект е целосно финансиран од Швајцарска агенција за развој. Ангажираните лица денеска ги поздрави градоначалникот Љупчо Папазов, кој истакна дека Општина Кочани ќе продолжи да дава поддршка на вакви проекти кои се од голема корист за невработените лица и за оние на кои им е потребна помош. Во периодот од 2014 до 2021 година се ангажирани повеќе од 100 даватели на услуга во различни услужни дејности, а се опслужени околу 1000 корисници од различни целни групи.